Утре започнува првиот електронски упис на завршените девето оделенци во средните училишта. Во петте штипски средни училишта има 787 слободни места. Прво аплицираат учениците од основните училишта електронски, а потоа ќе дојдат во нашето училиште и секако доколку некој, оваа информација и за родителите и за учениците, доколку некој од учениците не можат и не успеат електронски да аплицираат, слободно можат да дојдат во нашето училиште. Имаме тим за упис на ученици. Која е обврската на кандидатите кои утре електронски ќе аплицираат за упис во средно? Електронското пријавување кога ќе заврши, тие имаат обврска да дојдат во училиштето да ги донесат документите на проверка, но јас сакам да потенцирам дека доколку имаат проблеми со електронското пријавување од дома, тие слободно може да дојдат во нашето училиште, каде што тимови од наставници ќе им помогнат да аплицираат на електронскиот систем. Првиот електронски упис ќе трае до 17 јуни, а конечната ранг листа ќе се објави на 23 истиот месец. На 30 јуни следи вториот електронски упис. Конечната ранг листа по овој упис ќе се објави на 1 јули. Електронски упис се планирани и на 20 август. Ранг листата ќе се објави веднаш ден потоа, на 22.